Мерење на крвен притисок, шеќер во крвта и очен притисок денеска во Здружението на пензионери Штип по повод неделата за грижа на здравјето на возрасни лица. Ученици од Средното општинско училиште Јане Сандански, како и вработени од Клиничка болница Штип, ја реализираа денешната акција која се спроведува неколку години по ред. Ние и задоволство на посета на Здружението на пензионери Штип да ни присуствуваат ученици од Средното медицинско училиште Јане Сандански и од Клиничка болница Штип, од очното одделение, каде ќе вршат превентивни прегледи на нашите пензионери, и тоа во областа на мерење шеќер во крвта, мерење притисок, како и мерење на очен притисок. Оваа соработка ја негуваме веќе повеќе години и традиционално сме во соработка со нашите медицински установи, како средните училишта, факултетот, така и здравниот дом во Штип. Тоа е важно за здравјето на нашите членови, бидејќи самата возраст на членовите, веќе знаете, со годините се нарушува и здравјето, така да тие секој пат се подложени на сѐ почести контроли во нашите здравствени установи. Ова е од големо значење и за пензионерите. Велат, во третата доба од животот најважно е да се води грижа за сопственото здравје и да се вршат редовни контроли. Ваквите акции придонесуваат за тоа. Не лично, макар јас што секогаш, секоја година си проверки правам на своето здравје, а добро е и секој пензионер еднаш во годината да направи секакви претрги, затоа што треба здравјето да го служи и да го чуваме здравјето. Денеска имаме акција која се спроведува за грижа за здравјето на пензионерите. И масовно е посетено и во не е прв пат, него повеќе пати во годината одржуваме овакви акции за здравје на пензионерите и членовите на друштвото. Прегледи се прилично важни со оглед на годините, колку повеќе старееме, здравјето сѐ повеќе се нарушува и мора да го контролираме редовно. Целта на средношколците е да се применува во пракса теоретската настава од една страна, но и да се помогне на пензионерите од друга страна. Резултатите покажаа дека најголем дел од возрасните имаат покачен крвен притисок. Нашата цел денеска е да покажеме практичната настава заедно со теоретската настава и со тоа го правиме и ќе го направиме со мерење на крвен притисок, на гликемија во крвта, односно шеќерот во крвта, и давање на едукативни совети на сите пензионери. Најчесто пациентите прашањата кои што ги упатуваат се какви се нивните вредности, дали се покачени, дали се намалени, што понатаму да прават и ние така им даваме совети. Минатата година се спроведоа околу 12 вакви слични активности во Здружението на пензионери Штип, а тенденција оваа бројка да се зголеми годинава.